Ухридски менија по швајцарски терк. Консултантската куќа Свис Контакт со најдобриот универзитет од Швајцарија склучи договор со Обштината и Факултетот за туризам Охрид. Швајцарци ќе ги обучуваат охридските ресторани, односно ќе изработуваат нови современи ресторански менија. Листите со јадење нема да бидат пренатрупани, туку специфични и различни за секој ресторан. Апсолутно, значи треба се работи на нови менија кои што ќе имаат максимално 20 до 22 јадења, кои што ќе бидат специфични за секој ресторан поединечно, со тоа што секој ресторан ќе си го креира својот имидж. Ресторанските менија во Охрид се застарени, стандардизирани, копија едно на друго, а местото име во историски архив, сметаат експертите, според кои пребирливите гости сакаат нови вкусови. Секое мени е идентично во секој ресторан. Значи нема ресторан кој што специфично нуди некое свое специфично мени. Тоа е за да се привлече, значи даде бренд, имидж или насока на движење на самиот ресторан. За по-квалитетна услуга рестораните треба да се специализираат. Едни за рибни специалитети, други за паста и италијанска кујна, трети за скара, готвени национални јадења и слично. Со квалитетна едукација ќе се посвети внимание и на арт дизајн, односно сервирање и презентирање на храната во чинија. Целта е туристите да бидат задоволни и да понесат незаборавни спомени.